Премиерот Ковачевски не планира, но и не исклучува можност за нова лидерска средба со опозицијскиот лидер Мицкоски доколку има нови моменти во евроинтеграциите. Добрата страна според него е што веќе процедурата во собрание почна и никој не ја оспорува содржината на амандманите и додава дека во следниот период ќе продолжи комуникацијата на сите нивоа за да се обезбеди двотретинско мнозинство за уставните измени. Иако досега нема сигнали од ВМРО-ДПМН дека ќе дадат подршка, премиерот е оптимист и верува дека Македонија ќе биде првата земја од Западен Балкан, која ќе стане земја членка на ЕУ. Ние не бараме подршка за владата. Мене не ми треба подршка за мене од опозицијата. Опозицијата постои за да не го поддржува премиерот. Тие постојат за да не ја поддржуваат владата. Каква би била таа опозиција која што поддржува премиер? Тоа не е опозиција. Меѓутоа, опозицијата има одговорност да ја поддржи визијата и целта и стратегијата на граѓаните и на државата во кој правец ке се движи. Тоа е одговорност на секоја опозиција. И ние како партија сме биле опозиција и секогаш сме биле одговорни во однос на остварувањето на стратешките цели на државата. Додека премиерот Блецкиот форум го смета за настан на кој за прв пат официјално Унијата ветува проширување до 2030 година, председателот на ВМРО-ДПМН е вели ЕУ оттаму испратила абер до македонската влада, дека без внатрешни реформи нема да има членство. На партиски настан од Штип, Мицкоски повтори дека неговата партија е против промена на уставот, а последните избори вели ВМРО-ДПМН ќе има визија и решение за сите проблеми. Самите велеа, Пендаровски и СДСМ, дека било внимавајте ке потенцирам вам памет да се менува повторно уставот, но еве, после три години, еве ги истите тие актери повторно не убедуваат, дај да го смениме уставот за да можеле да дојдат Фейсбук, НАСА, МАСА или што уште не. Но можат да се лутат само на дијагнозата која што, иако не сум лекар, но ака како инженер, можам да им ја доделам. А тоа е дека тие се вам паметот. Пратениците денеска се вратија на работа во собранието, по седницата на 18. август, која траеше само еден ден. Но дали и кога ќе ја продолжат истата за да гласат, останува непознато.